Членовите на Спортско-риболовното здружение „Кочански рибар“ ја реализираа првата овогодишна акција за порибување на акумулацијата „Градче“. При тоа во водите на езерото пуштија 350 килограми крупен крап. За збогатување на рибниот фонд на браната, здружението инвестираше сопствени средства во висина од околу 80.000 денари. Рибата е набавена од домашен сертифициран рибник и репро центар. Денес пуштивме 350 килограма на риба, со тоа што големината на самата риба е од кило и пол до 5 килограма. Сега имам у недела еден натпревар, фидер натпревар. Имаме веќе доста гости кои што ќе имаме од страна. Тоа ќе биде еден стартување на самата акумулација, да отвориме сезоната. За две недели, еве, ќе имаме уште едно порибување кое што ќе биде најверојатно со клен и со попадика. Порибувањето на браната „Градче“ е дел од обврските на Здружението „Кочански рибар“, кое е концесионер. Истовремено со тоа се реализираат и заложбите на членовите, тие да имаат едно од најбогатите риболовни катчиња во државата. До крајот на оваа година планирани се уште неколку слични активности. Риболовците истакнуваат дека во текот на изминатата зима и пролетва забележале зголемено присуство на птици корморани, кои не се карактеристични за регионот. При тоа тие ловат на езерото и нанесуваат голема загуба на рибниот фонд, поради што се бара начин тие да ја напуштат околината на браната „Градче“.